Се уште не се готови резултатите од лабораториските анализи од отпадот во депонијата во Орман, потврди од Министерството за животна средина за Канал 5. Министерката Шукова во саботата најави дека очекуваат дека денеска ќе бидат готови резултатите. Министерката Шукова посочи дека со резултатите треба да се покаже каков тип на отпад бил носен на локацијата во Орман. Таа најави дека има кривични пријави за прекршителите и парични казни. Секој ден сме во контакт со лабораторијата, заедно со Државниот инспекторат за животна средина. Видите дека најдосно ќе ги имаме до понеделник. Секако утврдивме дека таму има незаконски действија. Носена е згура од пробиштин во Скопје. И оној кој што го направи прекршокот, прво ќе се го санира прекршокот, а и ќе плати за прекршокот. Значи нема да дозволиме повторно во иднина повторно истата активност да се случува, не само во Скопје, туку и на локацијата каде што доаѓа згурата. Пред скоро еден месец инспектор за животна средина од општината Ѓорче Петров утврдил дека на приватен плац во селото Орман, Скопско, биле најдени 600 тони опасен отпад од акумулатори. Собственикот на плацот тврдеше дека не знал дека станува збор за опасен отпад. Овластениот инспекторат за животна средина издаде решение со кое им се наредува на собствениците на земиштето дислокација на опасниот отпад од катастарските парцели во село Орман на соодветна локација во рок од 30 дена од денот на приемот на решението.